Дебатата за новото СЕО, кое повеќе нема да биде специјалното обвинителство за организиран криминал и висока корупција, се префрла меѓу пратениците. Законот со кој СЕО се спојува со организиран криминал во вторник влегува во собрание, велат од Министерството за правда за Телма. Владата во вторник законот ќе го испрати во собрание. Очекуваме своите ставови, пратениците да ги кажат во собрание, а ако имаат забелешки и да поднесат амандмани. Градењето двотретинско мнозинство ќе биде во собранието. Од правда се зачудени што опозицијата не ја прифаќа досегашната шефица за организиран криминал Русковска да биде начело на новото обвинителство. Очекуваме подршка од сите, особено што ВМРО ДПМН, кога поднесе до Министерството амандмани на предходниот текст на законот, со амандманите предложи СЈО да биде дел од јавното обвинителство за организиран криминал, а не предлагаше никакви кадровски промени во обвинителството за организиран криминал, што практично значи дека во новиот текст на законот е прифатен нивниот предлог, јавното обвинителство на чело со Рускоска да ги води случаите на СЈО. Сега зачудува измената на нивниот став по ова прашање. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски со порака до премиерот Заев дека без главната опозициска парламентарна партија не може да се носат крупни закони како овој. И подсетува дека и актуелното СЈО беше изгласано со консензус на сите партии. Се лажа ако мисли дека повторно со притисоци и закани може да собира гласови на пратеници, зашто веќе земјава му го изгуби стравот на Заев, а неговите денови во политиката се броени, вели Мицковски во интервју за Република. Меѓу другото, посочува дека со владиниот предлог едно урнисано СЈО се заменува за друго, а за тоа кој ќе го предводи новото обвинителство. Мицковски вели дека премиерот сака една Катица Јанева да ја замени со друга Катица Јанева, овој пат со име Вилма Русковска. Опозицијата се уште не ги сообщува за белечките на законот, го анализираат детално. Ова е закон предложен од Зоран Заев. Знаеме дека Зоран Заев е моментално најкриминалното суштество кое што се обидува да се спаси, така да треба се прочита со внимание за да се видат сите скриени намери кои што веќе добро ни се познати на сите, односно да се заштити самиот. Така да во текот на наредните денови ќе излеземе со конечен став во однос на законот. Од СДСМ велат единствениот криминален октопот е раководен од Будимпешта, а ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски се неговите пипци. Од владеачката партија додаваат дека сите случаи кои се пред судовите, а за кој е надлежно СЈО ќе проложат и нив ќе ги застапува новото јавно обвинителство. Законот за јавно обвинителство влегува во собрание во пресред на посетите на земјава на еврокомесарот Јоханес Хан, планирана за 25 јули. И веде помошникот државен секретар на САД за Европа и Евроазија Филип Рикер, кој со државниот политички врв ќе се сретне ден подоцна.